10 дена семејствата Павлови и Илиови се во неизвестност, дали нивната роднина царка Павлова е жива или не. Како што тврдат, на вториот ден од Великден царка излегла од домот и до денеска не се вратила. Од време на време, згрижените семејства добиваат штури информации од пријатели и соседи дека царка е видена во околината на Кочани. Разговарав со една жена, телефонски, рече дека ја е видела, дека ја била нагоре на Петрушка. А имаме и други информации дека после е била на собор горе за празниците, дека се е врнала од Крушка. И сега најверојатно мое мислење и предпоставка, сите се ја предпоставуваме, е тука некаде по ниското, врнена е назад. Павлови и Илиови упатуваат апел до сограѓаните од Кочани и од регионот, доколку ја видат царка, веднаш да ги известат нив или полицијата. Затоа ги молам сите што можат, што опознават, да се јават у полицијата, да дадат некои информации. Исчезнувањето на 64-годишната Павлова е пријавено во полиција. Царка е склеротична, облечена е во црни панталони, црна блуза и црна шамија на глава.